Македонска дипломатка во Обединетите нации пронајдена мртва во својот стан на Менхетен во Њу Йорк, со ремен околу вратот и две празни шишенца антидепресиви. Според американските медиуми, најверојатно станува збор за самоубиство, со оглед на тоа што немало никакви траги на насилство. Случајот го потврдија и од македонското МНР. Од постојаната мисија на Македонија при Обединетите нации во Њу Йорк пристигна жална вест која не потресе сите за трагично загубен животот на член на нашата мисија, дипломат од кариера во Министерството за надворешни работи. Во оваа прилика сакаме да изразиме длабоко сочувство до семејството и најблиските и во име на сите колеги од Министерството за надворешни работи кои изгубија близок пријател и долгогодишен вреден и посветен претставник на дипломатијата. Во изјава за Fox News, домарот на зградата во која живеела 38-годишната МВ, Хернана Вила, вели дека се изненадени од смртта на нивната соседка, која две години живеела на четвртиот кат во зградата. Тука живееше две години, сите сме изненадени. Беше симпатична и многу добра личност. Вчера доктори дојдоа горе со амбулантно возило. Дојде некој маж дипломат, не знам, амбасадор или нешто слично. Ја побара неа. Неофицијално, младата македонска дипломатка во Обединетите нации подолго време страдала од депресија.